Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Скандалот во кој обезбедувањето на Христијан Мицкоски тепаше полицаец отвори многу прашања. Освен што со тепањето го покажа вистинското криминално лице на ВМРО-МВР, јавноста треба да знае зошто обезбедувањето на Мицкоски седи пред вратите на кафе бар навечер. МВР и техничкиот министер за внатрешни работи од ДПМНЕ треба да излезе пред граѓаните и да одговори која била улогата на обезбедувањето на Мицкоски. Дали неговата задача била да спречи акција против дилери на дрога? Дали тие дилери на дрога се поврзани со Христијан Мицкоски и ДПМНЕ и на кој начин? Граѓаните ги очекуваат одговорите. Институциите мораат да постапат и секој инволвиран да понесе одговорност. Овој скандал, кој води директно до Белата палата, мора да биде расчистен целосно. Ви благодарам и повелете со прашање.